ставиме објектот на гумата за вложување, ставаме азбесна трака во киветата и ја ставаме во жлебот. Ја поставуваме на вибратор и ја замешуваме масата за вложување со средна конзистенција. Масата може да се замеша рачно и може да се замеша во специјален апарат Вакуумикс. Значи, го уклучуваме вибраторот и со ноженце нанесуваме прво во самите коронки, полека, за да навлезе убаво масата секаде со вибрациите. Потоа ја нанесуваме масата во киветата. Значи, постепено да навлезе убаво. Да излезат сите белчиња кон површината. Ето така. Од кога сме ја вложиле, ја оставаме од 15 до 20 минути да се стврдне, да почне термичката експанзија. И од кога ќе се стврдне, ја вадиме од жлебовите и масата ни е веќе стврдната, восокот ни е внатре, со тој дел ја поставуваме во печка за жарење. Печката за жарење со метални восочниот дел кон внатрешниот дел и ја уклучуваме да се грее. Греењето оди до 1000 степени. Пред греење и греење све се извршува во оваа печка. Од кога ќе заврши на 1000 степени, киветата ни е вжарена и одиме кон фазата на леење. Значи, киветата кога е ужарена се вади од печката со специјална маша и се носи кон апаратот за леење. Значи, апаратот за леење има грејач во кој што се става муфла и металот се става во муфлата, се поставува во грејачот, еве го грејачот внатре, и го уклучуваме кастоматот да почне да ни го топи металот. Го затвараме капакот и низ стакленцето гледаме кога ќе ни се стопи. Штом се спојат коцките, почнува да се соединува, се зема киветата, се вади и се става во специјално лежиште со отворот кон муфлата. Значи, муфлата треба да дојде во отворот каде што ни е восокот. Се поставува внатре, го затвараме капакот, пратиме кога ќе се стопи восокот, штом се стопи со окце, ќе се појави окце, стискаме инџект и ја вртиме под центрифугална сила, киветата ни се излева во метал. Од кога ќе се излее, се вади повторно со маша, се остава да се излади. Од кога ќе се излади, се исчукува со чекар или со посебен избијач, се вади објектот и објектот кој што е со маса се носи во пескара за грубо пескирање, каде што имаме песок од 250 милимикрони, се пескира, се ослободува од ајндет масата и потоа следи обработка. Од кога ќе се обработи металот, ќе се упасува на модел, следи фазата фасетирање. Пред фасетирање во пескара за фино пескирање со ситен песок се пескари вестибуларната страна кај што се прозорчињата и се преоѓа кон фасетирање на објектот. Од кога ќе се исфасетира, зависно дали е со топла или ладна полимеризација, се оди кон полирање. Со груба четка, може да биде од кози влакна или синтетичка, и на крај со фина еленска, за да се добие висок сјај, и на крај се поставува во устата на пациентот.